Со ангажирање на управата и на сите локални фактори во општина Виница, фудбалскиот клуб Слога 1934 се чини дека ќе ги преброди финансиските проблеми и ќе ги исполни условите да игра во единствената втора фудбалска лига на Македонија. Такви информации стигнуваат од таборот на виничани кои прават сѐ да бидат дел од второто по квалитет фудбалско натпреварување во државата. Во текот на вчерашниот ден и денеска сите инволвирани во клубот биле во трка со времето околу регулирањето на одредени финансиски обврски, но проблемот барем за сега е решен. Истовремено се правени напори да се соберат потребните средства за котизација кои се движат околу десетина илјади евра и да се уплатат, бидејќи в сабота требаше да започне првенството. Сепак денеска е лиферувано соопштение од Фудбалската федерација на Македонија дека првенството е одложено на неодредено време. Инаку во првото коло Слога 1934 му гостува на Борец во Велес, екипа која долани играше во првата фудбалска лига на Македонија.